Центарот за култура продолжува со низа културни активности и летово. Концерт на матичното фолклорно друштво Срма, изложбата Македонија во светот на хералдиката, промоција на филм Детска ликовна работилница на 15 јули се само дел од предвидената богата културна програма, информираше денеска Сашо Тодоровски, директор на Националната установа Центар за култура Трајко Прокопијев. Би сакал да го најавам концертот на нашето матично фолклорно друштво Срма, кој се одржува утре во 20 часот во голема сала во Центар за култура. Очекуваме да дојдат и гостите од локалното фолклорно друштво од Бујановац, Република Србија, така да ги повикувам сите заинтересирани утре да дојдат во Центар за култура во 20 часот. Влезот е слободен за овој концерт. Би сакал да ја најавам исто така изложбата на Иван Ацевски, Хералдика, Македонски грбови, тоа ќе се случи на 11 јули во четврток во 20 часот во Центар за култура. После тоа на 12 јули имаме промоција на филм на Емил Солевски. На 15 јули ќе направиме детска ликовна работилница за најмалите кои се останете тука во градот, за да имат едно интересно доживување. Ги повикуваме сите дечиња, креативци, да дојдат на 15 јуни во 11 часот во Центар за култура во Куманово. Исто така најавуваме и креативна работилница, книжевна креативна работилница за најмалите со Илјана Величковска, писателка од Скопје, за најмалите каде ќе можат да доживеат едно ново поинакво искуство преко учење на креативно пишување. Сакам да ја најавам исто така и премиерата на албанска драма, која треба се случи на 16 јули, представата Писмо, која е дел од годишната програма и е втора представа на албански јазик во Национална установа Трајко Прокопиев. Гостувањето во Крива Паланка со представата Волшебникот од Ос. Поканети сме, Крива Паланка е град на култура оваа година и поканети сме таму да гостуваме со представата Волшебникот од Ос на 17 јули во 20 часот на нивната летна сцена.